Ganda Gogori. To isto ke mi zbori da te ostavam Makedonijo. Оган да го гори во изведба на Ламбе Алабаковски е првата од предвидените 12 нумери, што јавноста има можност да ги чуе како дел од проектот «Македонио во срцете носиме». Оваа песна е со подписите на две фолк легенди, Војо Стојановски како автор на музиката, Гоце Николовски кој го подпишува текстот, аранжманот е на Николче Мицевски, кој со огромна одговорност застана пред предизвикот да напише нови аранжмани за сите 12 композиции. Гоце Николовски е мојот омилен пејач и од детството имав желба да препеам некоја негова песна. Со овој проект, оваа моја дамнешна желба, конечно станува реалност. Горд сум што сум дел од Македонија во срцете носиме. Горд сум што ја отпеав оваа песна, вели Ламбе. За видеото, како и комплетната реализација на проектот, во чии рамки се преработени меѓу најубавите македонски патриотски песни, стои Скендеровски продукција. Што ке ми збори да те оставам Македонио, кој може да остави или да заборави, кој може да остави или да заборави, Гоце Делчев биту Овој проект, во кој има 12 песни од 12 изведувачи, има за цел да се возобноват најубавите македонски патриотски песни, да им се продолжи векот и да ги приближиме до младите генерации, истакнуваат од проектот «Македонио во срцете носиме». Освен Ламбе меѓу изведувачите, се и Наум Петрески, Сузана Спасовска, Миле Кузмановски, Бојана Скендеровски, ДНК, Огнен Здравковски, Андријана Јаневска, Александар Тарабунов, Мина Блажев, Марија Спасовска, Зуица Лазова, а на списокот песни се Заветна, На лей, на лей, Народе македонски, Едно име имаме, Земја македонска, Ој вардаре, Послушајте патриоти, Ми заплакало село Ваташа. Во рамките на проектот оваа есен е планиран и концертен караван кој под истото име ќе ја обои Македонија во најубавите звуци. Слушајте македонци, чувајте